Посакувам добродошли во новиот клуб Дане Крапчев, кој денеска имаме чест и задоволство со градоначалникот на општина Центар да го отвориме овој клуб, да имат нашите пензионери од огранокот Дане Крапчев простор каде што ќе може да се собират, да играт шах и домино и други работи. Јас посебно сакам да му се заблагодарам на градоначалникот дека во текот на овој неколку, нема ни година дена и две, отворивме три клуба со кои што ги задоволувавме потребите на пензионерите, а во тек сме и во разговор со градоначалникот да отвориме уште два клуба во општина Центар. Тоа е за Јане Сандански, за, у ствари, Миле Арсовски и за Гоце Делчев од горе од Лева страна на Вардар. Така да сме во преговори наредната година и тие двата клуба да ги отвориме, онда сите ограноци ќе имат свои клубови. Со клубовите ги прошируваме и другарството, и сите играње на шах, домино, сите тие работи, за да може стварно просторот може некој пат ќе биде тесен, но сепак колку да е тесен, за нас пензионерите е доволен. Мислам дека со овој гест што го направи градоначалникот, што ни дозволи овдека да го реновираме, да го дотераме онака како што доликува на едно клубче, мислам дека за голема благодарност за мој на градоначалникот. Воедно сакам да кажам дека со неговата екипа стварно се заложија и го направивме ова.